BA samo tri, немаше потреба да се кандидираме или да избираме ректор. Предизвикот е многу поголем. Верувам дека ќе успееме да се справиме со предизвиците во периодот кој што доаѓа со нас и согласно принципот на Айзенхауер ќе почнеме со важните и итните работни задачи. Ако може да ги сумирам во само три, би биле подобрување на условите на работа, поефикасно менаджирање со ресурсите со кои што располагаме и максимално искористување на предностите на хибридната настава и дигитализацијата, за која што видовме дека можеме и некако ќе мораме да ја користиме. Подетално, подобрување на условите, генерално го гледам преку подобрување на персоналната опременост и подобрување на одредени инфраструктурни капацитети кои што ќе овозможат максимално искористување во насока на максимално искористување на хибридната настава и дигитализацијата како точки кои што ќе ги опремиме на секоја единица во неколку простории кои што ќе можат да помогнат во многу поекономично и поедноставно организирање на овие современи принципи на настава кои видовме дека можеме да ги користиме. Наредно тоа е максимално оптимизација на искористување на постојните капацитети кои што ги имаме со широка и флексибилна достапност за потребите на сите единици и центри кои што ги имаме и значително зголемување на ефикасноста на универзитетските технички служби и администрацијата во функција на услугите кон студентите и кон вработените на универзитетот. Задачките не може да ги оствари ниту една индивидуа сам, без оглед колку сте интелигентни, спремни. Сепак, оваа се заеднички активности. Постои уште една мудра изрека, ако сакате да одите брзо, одите сам, ако сакате да одите на долги патеки, одете во група. Јас се надевам дека ќе успееме како заедница на интелектуалци, академски професори и студенти и вработените на универзитетот да ги реализираме сите планирани задачи во програмата и да успееме значително да ги искористиме моментите кои што ги поминавме со пандемијата и значително да го подобриме севкупното работење на универзитетот во релативно краток период. Намалувањето на бројот на студенти има повеќе фактори. Демографски фактори, како што се намалување на бројот на жители, кој што го видовме преку сегашниот попис и го чувствуваме веќе подолго време, до глобализацијата, економски причини, глобализацијата на севкупното човеково функционирање, но и глобализацијата на високото образование и за одговор на овој проблем потребни ни се многу солидни стратешки планови кои што ќе ни овозможат правилно да одговориме. Зголемена според мене, иако треба да биде се резултат на соодветна стратегија која што е предвидена во програмата дека ќе биде изработена со заеднички напори на сите инволвирани страни, зголемена интернационализација на универзитетот е едно од решенијата за јакнување на соработката со средните училишта и градење на мрежа преку која што ќе можат средношколците да учествуваат во активностите на универзитетот и на тој начин да го перцепираат универзитетот како нивен прв извор на избор за студирање, подобрена соработка со стопанството и по големите компании како извор за обезбедување на финансиски средства и подршка на студирањето, како и модерни и квалитетни програми со кои ќе ги привлечеме студентите не само од државата, туку и од регионот, па и пошироко. Традиционални извори на финансирање на високото образование се знаеме и буџетот и собствените средства кои што се остваруваат по различни основи за унапредување на финансиската состојба на универзитетот, односно финансирањето на високото образование и науката. За жал, Македонија е релативно ниско, дури во споредба со регионот, и тоа е една подолготрајна определба која веројатно ќе мора да се работи со другите универзитети, за да сите заедно успееме во соработка со државните институции го подобриме севкупното финансирање на работата и развојот на универзитетите.
Но од друга страна постојат и извори кои што можеме и мораме да влијаеме многу побрзо и кои што верувам ќе бидат достапни доколку правилно се организираме. Тоа се пред се извори кои што можеме да ги обезбедиме преку развој и понуда на дополнителни услуги кон индустријата, обштествените организации, кон преку технички и аналитички услуги, преку консултантски услуги, преку воведување на нови програми од форматот на доживотно учење или меѓународно признаене кратки курсеви и дипломи. Постои голем простор кој за жал не е доволно искористен и верувам дека доколку добро го искористиме, можеме релативно брзо да обезбедиме многу поголеми средства за непречено функционирање и подобрување на материјалната состојба и на вработените и на универзитетот севкупно. Образованието и квалитетот на образованието е носечки столб на развојот на секое општество. И ние сме должни максимално да се посветиме на обезбедување на квалитетно образование на студентите и образование кое што ќе можат да го користат како основа за нивниот личен развој, но и развојот на општеството. Еден вид универзитетот, ние сме врата преку која им овозможуваме на студентите да влезат во реалниот живот, но и нивна заложба ќе треба да биде да ја искористат таа врата и навистина да влезат во светот. А се надевам дека универзитетот е и ќе продолжи да станува уште поатрактивна институција за студирање и ќе направиме повеќе програми кои што ќе бидат атрактивни за студентите. Меѓутоа, образованието од друга страна мора да биде и достапно за широк број на луѓе, бидејќи тоа е основа за личен развој. А зголемувањето на бројот на студенти треба да го гледаме како можност да се развие нивната компетитивност и да се подигнат критериумите, а не да ги намалиме критериумите. И сигурен сум дека со добро планирање може да се постигне баланс помеѓу квалитетот и квантитетот на образованието. Студентите се причина зашто и постојат универзитетите. Ние треба да имаме проактивна улога во соработка со студентските организации и од лично искуство ќе се насочам да им помогнам во нивната организација, пред се во техничка и административна подршка на планирање и реализирање на нивните активности, нешто што им е проблем во сегашната поставеност на функционирање на студентските организации, но истовремено ќе им помогнеме и да ги зголемат, да ја зголемат ефективноста на учењето, ќе се фокусираме на развој на студентската наука, таму постои многу голем потенцијал и интерес од студентите кој што не е доволно искористен, како и мерки за спортски и социјални активности во слободното време. Предвидуваме формализација, во програмата е предвидена формализација на систем за психолошка и социјална подршка на студентите. Верувам дека во овие тешки времења ќе ни биде потребно да им се најдеме. Предвидуваме и форми на настава, нови форми на настава како клиничка настава преку, например, стоматолошка поликлиника, центри за трансфер на технологии, бизнес инкубатори, акселератори, специјалистички консултативни кабинети во соработка со врвни професори од медицинскиот факултет и клиничките болници. И верувам дека тоа ќе биде формат кој што ќе им овозможи на студентите, освен да стекнат практично искуство, многу подобро да се вмрежат и да ги искористат потенцијалите за нивниот иден професионален развој, но од друга страна и ќе биде мост во кој што ние ќе ги понудиме сите капацитети и услуги на општеството и ќе добиеме една нова форма на похуман универзитет, која што мислам дека треба во овие тешки услови да ја остваруваме. Тоа е споменато во мојата визија. Го гледам универзитетот како лидер на висококвалитетни образовни услуги и научна мисла, препознаен по квалитетот на нашите луѓе и вработените и студентите, препознаем по својата наставна истражувачка активност, но и преку бенефитите кои што ги носиме за општеството во кое функционираме и припаѓаме. А сето тоа базирано на врвниот принцип за академска автономија и слобода и право на независна творечка мисла со максимално почитување на разликите. За крај би сакал да упатам апел
до почитуваните колеги, почитувани професори и студенти, се надевам дека со ова кратко излагање бев доволно јасен за визијата, стратешките определби и иднината на нашиот универзитет. Сето ова треба да го направиме заедно. Ви предлагам дополнително да ја разгледате програмата, која е сеопфатна и концепирана на нашите заеднички капацитети, желби и амбиции и се уште е отворена за вашите секогаш добредојдени сугестии и предлози. Сепак, развојот на универзитетот зависи од сите нас. Се надевам дека ќе ми помогнете сите заедно да го доразвиеме универзитетот Гоце Делчев како препознатлива и етаблирана институција на која што ќе бидеме горди ние вработените, а на студентите ќе им биде прв избор за нивното студирање.